Добар ден, почитувани. Ова е најновата телма амбуланта. Печење, често мокрење, притисок во долниот дел на стомакот. Дали секога станува збор за циститис? Зошто кај жената гинеколошкото и уринарно здравје се нераскинливо поврзани? И како хормоналните промени во перименопауза и менопауза може да создадат симптоми што наликуваат на инфекција, а всушност бараат поинаков пристап? За вагиналната микрофлора, циститисот на медениот месец, лажниот циститис во менопауза, честите грешки со антибиотиците и потребата за дополнителни испитувања кај упорните уринарни тегови, разговараме со професор доктор Васил Илиев, урогинеколог, кој што ординира во клиничката болница Жан Митрев. Останете на телма, а во текот на емисијата и поставете ваше прашање. Зошто циститисот обично не поминува без гинеколошки преглед? Ке го прашаме професор доктор Васил Илиев, урогинеколог, кој што ординира во клиничката болница Жан Митрев. Докторе, добре ни дојдовте во телма амбуланта и добар ден. Добар ден и драго ми е да ве видам повторно и да имаме прилика да отвориме на тема која што можеби ќе побуди внимание од здравствен аспект кај многу ваши гледачи и слушатели. Пред се гледачки. Бидејќи уринарното и гинеколошкото здравје вела дека се тесно поврзани кај жената, дали близината на мочниот канал и вагиналниот канал има влијание во честиот развој на ваквите проблеми? Да, апсолутно да, но дај да почнеме од некоја гледна точка што ќе дадеме малку пошироко објаснување за сето тоа. Мочниот меур е мускулен орган. И мускулен орган кој се наоѓа во кралицата интимно во врска со гениталните органи. Он лежи на предниот зид на вагината и допира до долниот дел на матката во нормални услови. Значи, збориме во услови кога се збориме за физиолошка анатомија. Значи, самата топографска позиција на мочниот меур, како и на доводните системи, значи на уретерите, на каналите кои што бубрезите ја транспортираат мокрачата во мочниот меур, во мускулниот орган кој што треба да делува како резервоар на мокрачата и да ни возможи да можеме да функционираме, живееме нормално и да ни даде сигнал кога треба да го испразниме, а тој сигнал ќе биде социјално прифатлив, хигиенски прифатлив и ќе овозможи хигиенски нормален, здравствен, функционален живот. Сето тоа да го оствари еден мускулен орган, морам да направам една компарација. Срцето е мускулен орган. Он добива до 80 пати таа физиолошки крв во нашиот систем и одма се стега, односно контрахира, викаме, и ја праќа крвта повторно да циркулира. Сега, овој мускулен орган кој што се вика мочен меур, треба да се собира мокрачна, да собира урина во текот на денот, во текот на сати и сати, али да не предизвикува празнење, да не предизвикува стегање, односно празнење на мочниот меур. Тоа го постигнува благодарејќи на комплексна инервација. Комплексна инервација која што е поврзана со така наречен автономен нервен систем. Тој систем е ван наша контрола. Има два дела, големи дела, кои се викаат парасимпатичен и симпатичен, и тие меѓу себе овозможуваат да мочниот меур ем се полни, ем не предизвикува контракција, односно не предизвикува нагло празнење. Сега индиректно тоа ќе дојде и позицијата, малку сега ќе се оддалечам, али ќе се вратаме на прашањето главно, дека кога ќе се овие системи пореметат во функцијата да одржуваат во мочниот меур има, тоа се вика compliance, да има можност да се полни, а да не се контрахира, тогаш настануваат тие проблеми на така наречено ургентно мокрење кој што не може да го одложат пациентите, кој што или сега ќе го реализира или ќе биде измокрено. Така. Ето, тоа е една тема која што ќе отвориме малку покасно. Малку подолу во емисијата. Малку покасно ќе отвориме, така. Сега се враќаме на позицијата. Така, на позицијата, на близината, на вагиналниот и мочниот канал. Тачно. Значи, изводот кај жената од мочниот меур е околу 3 см должина и ако го поделиме на 3 дела, значи секој сантиметар треба да имаме 3 дела. Значи имаме проксимален или горен, централен и долен, кој што веднаш над или заедно до излезот од вагиналниот отвор. И вагиналната слузница и људскиот организам, целокупниот човечки организам, обстојува во симбиоза со здрава микрофлора. Микрофлора содржи бактерии, содржи габишки и по некој вирус. И само тогаш ние сме здрави и само тогаш обстануваме да бидеме во здрава функција. Иначе без нив не можеме да обстанеме. Вела дека вагиналната микрофлора е еден вид штит за мочниот меур.
Точно, И али да дека е здрава. секој дисбаланс, да, здравата, секој дисбаланс, например појава на кандида или пак некаква Така. бактериска вагиноза, отвара пат за бактерии Така. кон мочниот меур. Ако е здрава мочна вагиналната флора, ако е нормална, ако е функционална и ако е физиолошка вагинална флора, таа овозможува да во првата третина од каналот мочен, од уретрата, може да има по некој здрав вагинално флора, бактерија и содржина. Нагоре не треба да ја има, затоа што мочниот Стерилно меур треба да биде? не треба да има нагоре. Нагоре, значи, таа е бариерата, тука е бариерата, во првата третина. И сега што се дешава? Кога постои пореметена вагинална флора, која што доведува и до поголема вагинална секреција, Добра. таа на отворот го премашува првата третина, ја премашува и доаѓа до проксимално, значи викаме нагорна асцензија, качување на бактериите, кои што се брзо множат, они се множат со секунди, во минути се множат бактерии, кои што се патолошки, кои што не се здрави, кои што не е нормалната флора, и доведуваат многу често до така наречено почетно воспаление на уретрата, односно на мочниот меур. Значи, функционалното единство, кога постои, само е поврзано едно со друго во здравствениот систем. Значи, здравствениот систем на мочниот меур и здравствениот систем, така да ги наречам глобално како системи, се тесно поврзани и едно од друг зависат. Има сега тука многу точки од кои што треба да почнеме да разгледуваме. Значи, збориме за идеална позиција на мочниот меур, идеална позиција на вагиналните зидови. Ќе се задржиме малку на идеалната, за идеална кај микрофлора помладите. збориме, идеална микрофлора. А дали бактеријата Escherichia coli е заеднички условно речено непријател и за гинеколозите и за Уролози. за невролозите? Па да, у суштина да. Затоа што многу поретко кај мажите настанува тоа, затоа што уретралниот канал е многу подолг, има поголеми зони на заштита, бариери, да ги наречеме, и нема таква секреција како што може вагиналната пореметена флора да даде секреција близу до излезниот канал на мочниот меур. Escherichia coli е најчест становник како жител на бактериска флора која што се пореметува и чие што множење е многу фреквентно и многу брзо. У суштина, што значи кога ќе кажете дека е пореметена вагиналната флора? Таа е пореметена со не само што има патогени бактерии, него тие ги уништуваат и доброчинителните бактерии, така наречени лактобацили, кои што ствараат една средина на одржливост. А пак тоа се сведува на биохемиска кисела средина. Значи, кога ќе се таја поремети, настануваат тие пореметувања на вагиналната флора. Тоа е обратно. Во мочниот меур не треба да има кисела средина нагоре од првата третина на каналот. И тоа кога се деси, веќе го диагностицираме. Најчеста патологија во уроинфекциите е токму Escherichia coli. Сега, многу е важно да се знае и квантитетот, која количина на бактерии има. Необично кога се прави така наречена уринокултура, тоа е микроскопска евалуација на содржината на урината, на мокрачата, обично се наведува количината. Значи, секоја уроинфекција која што е сигнификантна е отприлика околу 1.000.000 бактерии во милилитар урина. Така. Тоа е стандард од некој земен, дека може да кажете, да, ова е цистит и тоа акутен цистит. Доколку бројот е понизок? Кога постои, тоа е супакутен. И тогаш веќе кај жените посебно збориме сега, нели, се размислува дали да се иде на терапија и тоа кој број е. Нешто се мисли доколку е по 25.000, дека самиот организам ќе го тоа заврши, дека е мала количината. Мала е количината на токсинот, што го стварат бактериите. И овозможува организмот, односно брмените сили, да го произведат тоа. Не дека меѓу 500.000 и милион, тука е стално двојбата, и сега зависи во кој период од животот настанува тоа, дали е сексуално активна, не е активна, бремена, не е бремена и така натака. Значи, индивидуален е пристапот на таа така наречена сива зона. А што доколку се изолира оваа бактерија, а жената нема никакви симптоми? Па да, али реков количината. А што доколку има висока количина, жената повторно нема симптоми? Или тоа не е веќе возможно? Веќе ако е сигнификантно милион не може да нема. Има некој симптом кој што може би го толкува на друг начин. Го толкуваат, имам вагинално, тие што имаат вагинално цедок појачан, многу често пати не се свесни дека и пореметувањето е и во мочниот канал веќе почнато. Нели тоа чувството е заедничко на некој начин. Се од каде потекнува тоа? Па сензибилните нерви што пренесуваат потекнуваат од истите корени кои што идат
дистално, значи викаме стално се спуштаат од недека L4, L5, S1 и идат према мошниот меур, идат према вагината, идат према утерусот, идат према дебелото црево, завршниот дел, ректумот. И така натака, тоа е веќе малку анатомија што нема да не е интересно, мислам сега да ја воведеме во нашиот разговор. Кај жените кои што се сексуално активни, Да. често се јавува циститис. Да. Има циститис што го опишуваат како ханимун, односно циститис на меден месец. Да. Што е тоа? Епа, тоа е што го зборевме, нели, кога се има пофреквентен однос, Добре. настанува мешање на вагиналната флора, онда после фреквентен однос се менува и pH, тоа што спермата носи базично pH, ја намалува киселоста. Кога ќе дое базична содржина во кисела средина, се намалува киселоста. Намалената киселост и расејувањето на вагиналната флора во околината на гениталиите често пати доведува до влез и посебно ако се работи за парови кои што имаат поретко односи или кои што нема така фреквентни односи, па сега имаат фреквентни. И тоа обично е баш така, ханимун, цистит кој што е краткотраен и не остава последици најчесто. И сега, кога спомнав збор последици, многу е важно, ама мислам тоа треба да се нагласи, дека кога ќе се третира еден уроинфект, збориме за тоа е уроинфект на ниските уринарни патишта. Не збориме само за цистит, не збориме за нешто нагоре што може да се деси. Значи за од уретер нагоре па убрзи така натака. Значи кога збориме само за еден цистит, тој треба да биде истретиран согласно наодот на која бактерија и на антибиограмскиот наод со адекватен препарат и потоа треба се направи контрола дали е успешен третманот. Тоа е најчесто се промашува. И тогаш настанува повторување. Значи, подобра сум, сега веќе не се осеќам така, сигурно ова би помогна овој лек, али ако тоа не е точно, односно дека има останато, не знам, 50, 100.000, 200.000, 500.000 бактерии, тие многу брзо ќе се намножат и пак ќе се повтори. Тоа само треба да гледате за кој период, зависи колку е капацитетот на организмот. Жените кои што имаат повторувачки циститиси, дали е препорачливо да се јават на гинеколог? Па да, затоа што сега спомнавме од каде доаѓаат проблемите најчесто. Проблемот не би поминал само доколку се третира изолирано мочниот меур и инфекцијата. Треба да биде тоа холистички пристап, така? Апсолутно. Треба да нагласам сега, значи многу е важна положбата и возраста на пациентката. Значи, еве спомнавме сега, цистит, ханимун, цистит, тоа е помлад пари, кој што е репродуктивен период, доаѓа период на перименопауза. Во перименопаузата се менуваат хормонските баланси во женскиот организам, тоа претрпуваат различни промени, сите структури кои што се хормон зависни. А ние, жените имаат рецептори во сите структури кои што ги одржуваат органите на свое место, да речам. Сега малку допираме на тема која што е неповратно поврзана токму со овој проблем. Зашто? Затоа што кога настанува релаксација на позицијата, губење на позицијата на гениталните органи, многу често, најчесто, истото го прати и мочниот меур. И кога он пореметен во својата позиција, ја губи позицијата, настанува пореметување во неговата функција. И то најчестата функција што ја губи е непотполно празнење на мочниот меур. Значи, иде да уринира, иде да го испразни мочниот меур, али она има чувство дека завршило мокрењето, а оно не е испразнено затоа што има сигнификантна количина на мокрача уште во мочниот меур. Тоа е подлога за развој на бактериите. И 5000 да има на таа урина што останува во тој делот, кој што не е испразнет, многу брзо ќе се размножат и пак има период кога ќе се јави повторно таа тегоба која што претходно е имала. Значи, позицијата на мочниот меур овозможува оневозможува дислокацијата, спуштањето на мочниот меур, на појавата на така наречена цистоцела, кога се спушта мочниот меур надвор од позицијата која што треба да има, доведува до непотполно празнење и таа мокрача стално останува неисчистена. Посебно треба да наведеме и пропратни заболувања кои што постојат кај жените. Често пати, еве, прв тега што ми паѓа на памет, тоа е диабетот, кој што во голема мерка допренесува за повторување на вагинални инфекти, на вагинални флора се пореметува, а тоа индиректно доведува и до пореметување на квалитетот на урината, односно до цистити и до различни уроинфекции. Сега, кога ќе се јави такво нешто, се јавува
позиција, пациентката знае, жените знаат да осетат тоа, тоа спуштање, тегнење, чувство на болка, нелагодност на пубичната регија, или ми се појавува топче доле. Јас кога идам да мокрам, ми се појавува топче, па ја морам многу да напинувам, да би ја испразнила бешиката, уствари завршувам со тоа што имам чувство дека не сум ја доиспразнила, ама не можам повеќе да ја испразнам. Ете, токму е тој оној симптоми самите, често пати пациентите сами го кажуваат овој наод кој што одма отвара еден пат, еден модел да почне да се бара причината за сето тоа. Значи, веќе спомињаме една група на проблеми поврзана со пореметување на статиката на урогениталниот систем. Кога доаѓа до спад, всушност, на доаѓа до спад и тоа е суштина најчесто во тој период кога е перименопаузален и постменопаузален. Тој е период кога настанува хормонска каренца, викаме ние, хормонски недостаток естроген, кога настанува нагол пат на естрогенот. Да, и кога доаѓа до неадекватна циркулаторни промени со недоволна исхранетост и оксигенација на ткивата, тие губат својата еластичност. Кога се губи таа еластичност, доаѓа и до можна пореметување. Сега тука имаме, ние сме зборале и друг пат, имаме многу други моменти кои перименопауза, значи збориме, онда можеме да спомнеме претходни породувања, може да спомнеме обезитет, па може да спомнеме како причина обстипација, може да спомнеме генетска наследност на слабост на структури кои што ја одржуваат својата позиција. Значи секоја промена на позицијата индиректно доаѓа до промена на функцијата. И не случајно сите наши органи во нашиот систем се на некоја позиција и таа позиција е обезбедена било со тоа што они лежат на нешто или се обесени на нешто. Тие обесени кога се имаме лигаментарни структури, а кога лежат имаме фасцијални структури. И тоа е многу позната и е јасна работа. Професоре, вела дека во периодот на перименопауза и менопауза се јавува и лажен циститис. Односно, жените чувствуваат пржење, печење, тегоби, ќе направат уринокултура, која што е чиста. И велат и понатаму јас имам проблем. Дали може би причината за овие тегоби не е инфективна? Тука е поврзана со хормоните. Да, поврзана со хормоните, да. Кога доаѓа тоа перименопаузална или посебно таа постменопаузален период, нели, кога нема хормони доволно, настануваат промени во исхраната на ткивата. И тие доведуваат до така наречена атрофична промена. Атрофичните промени многу често ја губат како последица имаат губење на чувството, реалното чувство за проблем, односно се јавува печење, жежење. Дури имаме и номенклатура на цели заболувања кои што се последица на атрофични промени. Тие атрофични промени се гледаат најповеќе на структурите кои што се кожни, кои што има многу слоен плочест епител, кој што во таа моменти губи стратификацијата. Значи, кога ќе кажете многу слоен плочест, станува не после атрофични промени, веќе не е многу слоен. Ја губи стратификацијата. Истенчена, така? Истенчен и нема структурност. Кога ќе изгуби структурност, сензибилните нерви доаѓаат многу поблиску до површината. И тогаш осетливоста се зголемува енормно. И постои диагностика, така наречен сенилен лихен склерозус, се вика тоа сега. Тоа не е медицински израз за таква атрофична промена со сензација на печење, некогаш на чешање, променето чувство, со чувство на притисок, особено на вулварниот дел и влезот во вагината. На надворешниот дел од интимната регија. Апсолутно. Сувоста на вагината исто така доведува до овој проблем? Сувоста исто доведува и сувоста доведува до немање на одбранбената бактериска флора и доведува до така наречен атрофичен колпит. Значи атрофично вагинално воспаление на вагината од атрофичен тип бил преводот. Лактобацилите всушност исчезнуваат од микрофлората. Или се под нормалната што е потребна за држување на некоја нормална pH средина. И тоа е очекувано дека тие ќе паднат во постменопауза, али кога ги нема, има пациенти што немаат апсолутно, па ние даваме често пати локална терапија на пребиотици или пробиотици. Наменети за женско здравје. За вагинална употреба. Да, наменети за вагинална употреба. Некогаш и пероз као таблети идат, али тие има многу помал ефект него овие што се локално даваат као вагиналети, така наречени вагинален пристап за корекција на сето тоа. И сега, атрофичните промени не се само на тоа место, тие запакет и околните структури,
Атрофија на матката, таа станува помалечка, атрофија на бешиката, на мочниот меур, вагиналните зидови губат капацитетот за супорт, за поддршка, на неа лежи мочниот меур и тогаш доаѓа до неговото спуштање. Еден мајгепсен круг. Апсолутно, па затоа и постои субспецијалност урогинекологија која ги решава тие проблеми во еден акт. И тоа е важно да се деси. Сега, втор момент што се губи поред тоа што уроинфектот ја афектира како уроинфекција, неладгодност на чувство на печење, на често мокрење и сето тоа, тој предизвикува и промени во смисол на инконтиненција. Зашто? Неволно испуштање урина. Подмочување. Така е било пошироко. Да биде јасно. Појасно да биде. И тој термин се користи. Да. Значи, има два типа на можности. Еден тип кој предизвикува многу често бактериите кои што со своите токсини го уништуваат оној сензибилитет што треба да го има мочниот меур на почеток, што го спомнавме, да се полни, а да не се стега, да не го се празни. Го уништува тој и он хаотично добива потреба да се празни. Ургентна потреба да се испразни и не може до веце да стигне пациентот. Едноставно почнува да тече. И тогаш е веќе количината поголема во такви случаи. И вториот момент, исто може да предизвикаат структурите кои што се последица на токсични ефекти на сфинктерот, на затварачот, на мочниот меур, или атрофичните промени да го предизвикаат слабост на мочниот меур, да не може да се затвори, да се стегне, односно да предизвика неистекување, прекашвање, кивање, смеење, трчање и сето, или пресексуален однос. И тоа е веќе забринувачко. И тоа е проблем кој што по друга страна доведе до истекување на урина во надворешните гениталии и иритира и атрофичните промени допринесуваат уште повеќе да се тоа убрза чувство на печење, на жежење, на неладгодност, на лош момент. Професор, ќе ги поканим и гледачите да се вклучат во денешната емисија. Почитувани телефонскиот број на телевизија Телма е испишан на екранот. Професор доктор Васил Илиев, урогинеколог, е гостин во студиото на Телма и тој ги дава појаснувањата на најчистите дилеми поврзани со темата на која што говориме, а секако ќе даде одговори на сето она што е ваша дилема и ваше прашање поврзано со урогинеколошкото здравје кај жената. Професоре, сега како жената да знае кога има чувство дека е воспален мочниот меур, дека има циститис, дали се работи за инфекција, значи за бактериска инфекција или пак за хормонска промена во тој дел во интимната регија? Добро, тоа први ќе направиме еден преглед да видиме дали. Значи самите не може да проценат, бидејќи многу често земаат антибиотици на своја рака. Велат имам циститис и тоа е првиот чекор. Или другарката земала. Некоја другарка земала тој антибиотик и одма се продолжува со истиот антибиотик без обзир дали се има. Тоа се дешава често. Често пациентите, односно жените тоа го прават. Вака, постои меродавна, мериторна метода да се утврди дали постои или не постои цистит. Тоа се вика уринокултура. Нели се остава урина, се во микробиолошка лабораторија, истата се култивира и се гледа дали има и се кажува која бактерија има и во која количина има. И врз основа на тоа се прави така наречен антибиограм, односно се прави една листа на лекови на која што мокрачата, односно бактеријата во мокрачата ќе биде осетлива доколку се применат. Сега, тоа не е апсолутно, тоа е се лабораториски наод. И затоа ја преска ви напомнав дека кога ќе се даде една терапија, ќе се заврши со терапијата, треба се направи контролна уринокултура да се види дали е тоа навистина завршено. Затоа што тоа е веќе ин виво, примена на она што беше ин витро во лабораторија кажано. Дали ме разбирате? Да. Ете, тоа е многу важниот момент, а тоа па е предуслов да се спречат репетирани рецидиви на цистит, односно наставно на хронични состојби, кои што доведуваат до има пациенти кои што мислам имаат стварно често пати проблеми со мокрачата и ние ќе даде бенашка, ќе дадеме два пати, али толку ќе стане хронично, станува веќе стварно голем проблем. Имаме гледачи, ќе им дадеме предност, продолжуваме понатаму со предвидениот концепт. Добар ден. Добар ден, да поставам до прашање до почитуваната водителка и професор. Вака, јас не сум диабетичар, немам некои други проблеми, али осети случајно температура 37,5. И нормално, пошто сум медицинско лице, отидов да си проверам мокрач и уринокултура. На уринокултура најдено ми е 1 милион на милиметар кубен ешерихија коли. Од тогаш еве година и пол нон-стоп ја лечам со антибиограм
и најјаки антибиотици, секој нареден пат се ми е милион, никако бројот не се намалува на Ешерихија коли. Прво прашање и второ прашање, пијам овие што се правен за интимно здравје, колку време треба да се пие, дали треба да се направи пауза или не. Благодарам за прашањето. Само јас имам уште едно прашање до вас, дали чувствувате симптоми? Не, немате никакви симптоми, добро. Никакви, само една штака температурата и тоа ме натера, викам, чекай да си проверам се. Се крвна слика и други, и викам урина култура, и пошто сум 70 години да се направам урина култура и комплет крвна слика. Благодарам многу. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Професоре, што можете да дадете како совет? Бидејќи често се случува да немаат никакви симптоми, а да имаат ваков наод во урина. И упорно да се пијат антибиотици. Често имала проблеми пациентката. Во 70 години е тоа веќе сениум. Доста атрофични промени, каде чувствителноста е многу понамалена, некојаш изгубена за жал. Али ипак има милион. Значи, треба да се види дали постои дислокација на мошниот меур кој што не се празни и кој што не може да го исчистат со терапија поред антибиограм. Значи, советуваме слободно, нек се обрати пациентката, нек се јави, ќе направиме преглед, ќе видиме дали има спуштање на мошниот меур, на вагината, на некој дел од урогениталниот систем и тогаш ќе спречиме евентуално постојање на резидуален урин. Јас тоа вака баш на тоа индицира овако постојање на терапија спроведена, а сепак позитивна уринокултура. Уште еден гледач ке добие можност да постави прашање во денешната емисија. Добар ден. Добар ден. Во програма сте, повелете. Поздрав до вас само. Благодарам. И јас исто како претходната пациентка, имам 70 години. Сега многу често навечер по 2-3 пати станувам за мокрење. Преку ден, може би не толку често, меѓутоа кога ќе сакам да одам во веќе, многу брзо тоа не можам до веќе да стигнам. Проверка имам направена на уринокултурата, немам никаков проблем. Подолго време правам тоа кегелови вежби, меѓутоа не гледам некое подобрување, не пијам никакви таблети освен за притисок. И уште едно прашање, дали ќе може професорот да ми одговори, за машкото здравје. Значи, мажот ми пред 3 месеци е опериран од простата. Тоа, како се вика рус, не знам, кратко тоа, нели? Меѓутоа, сега после 3 месеци почна и он така, значи, не може да ја додржи мочката. Има ли тоа нешто слично со нас, жените, или пак... Се работи за поинаков механизам. Ви благодарам за вклучувањето во програма и за поставените прашања, професоре, повелете. Добро, стерилна биокултурата, како што разбрав, така, тоа е важен момент да имаме. И па тоа е она што постои дискоординација меѓу нервните системи, кои се аутономни, кои што не ги контролираме, кои што ја контролираат мршниот меур да се полни, да не се стега кога не треба, да биде резервоар кој што кој ги спразниме кога ќе сакаме, односно кога ќе ни даде сигнал. И тоа пореметување постои како номенклатура, постои како диагностика на императивна, на ургентна инконтиненција, имикција. Жената не стига до тоалет, прекрасно го опиша тоа. Значи, постои дискоординација. Кај мажите, па кога простата афектирана, исто постои дискоординација на функцијата на овие системи кои што треба да искоординираат тоа. Многу е сличен механизмот и кај двата пола. Има решение? Има решение, али пред треба да се исклучат некои други пропратни проблеми за да терапијата има ефект. Било добро да помине пациентката да еден преглед урогинеколошки и ќе направиме терапија квалитетна. Професоре, кога станува збор за повторувачки циститиси, дали може да помогне локалната естрогенска терапија во форма на креми или пак на вагиналети? Да, ние го тоа применувам. Од аспект не да помогне за циститот, него да помогне за намалување на атрофичните промени, со тоа ќе допринесе за подобра исхрана, за подобра циркулација, за подобра оксигенација на ткивото, а ќе му даде капацитет подобар имунолошки, да самото ткиво биде спремно да се брани во текот на нападите што ги добива од присутни. Ние стално имаме присутни, ја реков на почетокот, ние не можеме да живееме без присутна микрофлора под целото наше тело, на сите места.
али кога веќе имате нормална циркулација, тој баланс постои. И затоа тие естрогени креми што ги даваме локално доведуваат до подобрување на циркулацијата, односно на здравието, би рекол, на целата структура кај што е подложена на таа терапија. Сега, тие креми у тие години стално се двојбени. Знаете, постои страв кај жените од естрогенските терапии. И во опасното пишува, точно така, пишува дека може да предизвика. Тоа е направена една голема... Дури локалната примена е ризична, како и системската прекуста? Ама, тоа се применува 3 пати на ден. А ординацијата моја е оприлика еднашка до 2 пати неделно. Аха, многу поретко. Тоа немерливо. И направена е студија и е повторена истата студија во... Првата беше во Канада. Добро. На 200.000 пациенти во тој период од животот и не да мислам втората дека беше не Јужна Америка, него јужниот дел на Америка не е дека правено, кај што има мешана популација, значи не се само хиспано, него има и латино, има секаква популација, исто голем број, и они викаат дека локална примена на естрогена крема во таа доза, еднашка, до 2 пати неделно, не предизвикува системски ефект. Во телото, значи не се абсорбира. Системски ефект не. Добро. Да. Тоа е добро и мислам секојдневна пракса е тоа што го применува. Дали само во гинеколошкиот дел се аплицира? Се аплицираат естрогенските креми или пак може и на самиот влез на мочниот канал да се стави? Да, третманот е во интравагинално, нели? И на врешниот дел на вулва, на тој дел да се намачка убаво е еднашка до 2 пати неделно. Би помогнало тоа и кај подмочувањето, односно неволното испуштање урина доколку е во почетна во одбраната од репетирани сенилни цистити. Значи, тие сенилни цистити се последица на губиток на одбранената способност на уровогениталниот систем. А ова помогнува со исхраната и оксигенацијата е основен фактор за одбранбена моќ на еден систем, на едно ткиво. А во однос на подмочувањето не подобрува, не излечува. Дава го губи тоа на чувство на печење, на жежење, на болки, се подобрува, не може да не стане. И тоа не е атрофијата да не станува, него атрофијата станува толерантна. Не може да избришете вие атрофијата на 70 години пациент која што нема мезис 15-20 години се хормоните под ниво на толеранција. А доколку почне да се аплицира сето ова за време на перименопауза и менопауза на почетокот, ќе се спречи атрофијата со локалната примена? Не, нема да се спречи. Ќе биде ублажено само. Ублажено и ќе биде прифатлива. Ќе биде, знаете, многу често пати ни во животот потребно да се навикнеме на нешто. И токму тој перименопаузовен период е она што викам се става темелите на другата половина од животот. И има пациентки кои што се навикнуваат многу полесно и побрзо и неосетно, а има пациенти кои што стварно захтеваат третман. И тој третман сега преаѓа во малку друга тема е ова, али преаѓа во зоната на зависи кај кого каков третман, нема универзален третман. Не постои, не треба да биде. Посебно кога се во прашање давање на хормонски препарати. Многу е битно дали пациентката има матка, нема матка, колку години е, какви рецепторни капацитети има. Колку години споменавте? Да. Има некакви ограничувања во однос на локалната примена на естрогенските препарати во форма на креми и на вагиналети? Да речеме кај возрастна жена над 70 години, може ли да се примени се тоа? Не, локално не, али таа доза, еднашка неделно, 2 пати неделно. Еднаш до 2 пати во неделата? Да. И под услов да нема тежок сенилен, атрофичен колпит. Тоа е многу важно. И сето тоа би било добро? Би било добро да ја освежи состојбата ткивна. Често пати имам пациенти кои што треба да се оперираат од пролапс на матка, од спуштање на бешика, вагина, разцепи разни. Со атрофични промени јас ги спремам со еднашка до 2 пати естрогена крема да се подобри циркулацијата и свежината на ткиво како би било поприфатлива ен за оперативно, ен после тоа за заздравување и за побрзо враќање на нормална функција. Каква хигиена во интимната регија препорачувате кај жените кои што се во перименопауза и менопауза со оглед на тоа што и агресивните средства за одржување на хигиена како што се сапуните може да доведат до циститис? Да, токму нив не ги препорачува. Токму нив не. И разнични шампони, не знам, разни
Не шампони, овие лосиони кои што постојат со, не знам, имаше едно време и дезинфициенс и некои сапуни кои што доктори го препорачуваат за дезинфекција. Најнормално, најнеутрални средства треба се употребуваат, туширањето е сасвим добро еднаш на ден максимум. Сето што ќе се претера е уништување на она што треба да постои во нас за да имаме одбранбен систем. Тоа е барикадице, тие микрофлори што постојат насекаде по нашиот организам. Барикади од штетници, кои што може да бидат патогени или тие кои ќе дозволат да немаат доволен капацитет да они доминираат, преовладуваат другите кои што ни прават заболување. Што е со употребата на дневните влошки? Можат ли тие да доведат до појава на циститис? Тоа е синтетика, колку што знам. Влошки. Да, синтетика е тоа и некои ги носат и повозрасни жени кои што неволно испуштаат урина, често пати се постојано со Па да, и тоа не е решение. Влошка. На испуштањето на урината. Со носење влошка вие не го решавате инконтиненцијата. И влошката како синтетика, кога се намокри од испуштената урина, урината содржи киселина. Содржи соли. И тие уште повеќе иритација прават на кожата. И има пациенти кои што доаѓаат со буквално тешка иритација на кожата, дури рани има кои што треба да се лекуваат затоа што тоа сето е веќе инфламирано и кога се инфламира во тој период од животот многу потешко се третира. Да речам општо така еден збор. Со решавањето на положбата на мочниот меур оперативно, дали ќе се реши проблемот со повторувачките циститиси? Во најголем број случаи да. Од проста причина. Ако репонираме мочниот меур со вагинална интервенција, краткотрајна интервенција, еднодневна хоспитализација, мислам, се останува резидуалниот урин. Значи нема да има остаточен урин. Нема да има содржина за која што бактериите ќе употребат да репетираат, да рецидивираат циститите. И тоа е многу практичен момент кој што мислам е апсолутно сигурно се разбира доколку не постојат и други провокативни моменти. Сега збориме само за овој што во однос на пореметувањето на положбата на мочниот меур. И сега ќе спомнеме има заболувања кои што диабетот го спомнав. Има заболувања кои што го намалуваат имунолошкиот систем. Има други заболувања хронични кои што пациентите ги доведуваат во состојба да намалена хигиена општа и така натака. Онда земат препарати различни кои што третираат X заболувања кои што делуваат штетно врз тој систем. Значи треба да се има стално еден баланс и убава анамнестички податоци за секој пациент. Не постои она, јас не знам, пријателка моја или не знам, комшиката земала го тој препарат, многу ги помогнал, еве јас го земам и така натака. Денеска на пазарот има многу препарати, посебно овие ОТП препарати кои што се на природна база ги викаат и така натака. Кај жените кои што се појавуваат повторувачки циститиси, советувате ли внес на поголема количина на течност? Па да, тоа е делот од препораките кои што се дава, не треба да се пијат течности повеќе да биде мокрашата што посветла, значи да има што повеќе проток и прочистување. И представува една од важните моменти воопшто пациенти воопшто луѓето не се навикнати за доволен внес на вода. Вода, не течности општо, вода, ја викам вода, или некои специфични од тие чаеви кои што ги препорачуваат, нели, сега за урината, ете, урин чај, не знам, брисница чај, не знам. Сите тие, да, али тоа треба да биде на перманентно, не сега 2, 3, 5 дена и јас го завршив сето тоа и сега пак живеам исто. Треба да се води рачун, знаете, посебно кога сте во имате некој локус минорис, тоа е мочниот меур. Збориме денеска за таа тема. Локус минорис значи точка каде што најчесто имам проблеми. И треба да ја обрна човек повеќе внимание во тој смисол за да спречи репетирање, секое рецидивирање може да допринесе до хроницитет. А хроничните заболувања се долготрајни и тешко совладливи. А дали симптомите како често мокрење, печење, болка во долниот дел на стомакот понекогаш може да укажува на некој посериозен проблем, да речеме на некој тумор во матката и слично? Да. Тоа беше оној втор дел сега што сакав да го ја спомнам. Покрај спомнавме симптоматологијата на пореметена статика, значи кога се дислоцираат пешиката, вагината, утерусот, но тие не мора да се дислоцирани. Ете, постоење на некој
тумор на матката, кој што е притиска на бешиката, исто предизвикува чувство на притисок, чувство на болка, чувство на често празнење, дури инконтиненција, подмочување кај пациентите кога е тој притисок при станување, нагло одење, кашлање, смеење. Сето тоа е поврзано со зашто? Зашто анатомската позиција на матката е така да еден дел од бешиката лежи на самата матка. И при вертикална положба, при одење, подземната тежа и самата матка може на матка да биде на бешиката наслонета. Но кога има тумор, тој е волумен, тој е маса која што притиска на мошниот меур и го забрзува тоа празнење. Значи, било да се работи за тумори на матка, тумори на јајници, во секој случај треба да се направи испитување и преглед еден, испитување да се види дали постои друга причина која што пациентката ја довела во состојба да биде со чести уринови инфекции или со често инконтиненција. Колку се важни честите, односно редовните гинеколошки прегледи кај жените кои што се во перименопауза и менопауза и покрај тоа што, да речеме, немаат ваков тип на симптоми кои што сега ги наброев? Па секој преглед е превентива, у суштина. Еднаш годишно би било идеално барем 2-3 пати. После тоа може и на поголемо растојање, али ако 3 пати се најде во 3 години дека не постои некој проблем, се очекува дека тој постменопаузален период ќе биде стабилен тој дел од организмот. Запознаени ли се жените дека нивното уринарно здравје и гинеколошко се тесно поврзани? Дека здравјето на вагиналното здравје на матката е поврзано и со здравјето на мочниот меур? Да, еве вакви емисии кога ќе може да поделиме со јавноста или знаете симптомите некогаш многу паметно жените знаат да се ги поврзат во тој дел од телото, кога ќе каже надпубичната коска, значи доле ме притиска нешто, ми испаѓа нешто, имам чувство не сум го испраздила мошниот меур, тешко излегувам по надвор, морам да напињам. Знаете што вика, имам доле рана, цела рана имам на влезот од вагината, тоа била атрофија, па му крача изгледа, па рана се направила и така натака, и така натака. Значи, самата симптоматологија или знаци што ќе се јават, ги треба пациентите да ги поврзат убаво овие работи. И доста, еве и ова денеска што чувме, многу фини објаснувања даваат. Знаете како, кога имате проблем, онда ќе помислите на све и ќе го лоцирате што е можно попрецизно. А имате ли совет во однос на користење на тоалетот? Еве кај жените кои што имаат проблем со празнење на дебелото црево? Напнувањето може ли да доведе до некаков спад на матката? Апсолутно. Значи, обстипацијата е голем проблем. Посебно во тој период од животот, перименопаузален, постменопаузален, и занемарен проблем е од општо здравје, значи не само од аспект урогинеколошко, статично, него од општиот здравствен еквилибриум во тие години е многу важно да се одржува редовно празнење на цревата. Обстипација, запек или како тоа веќе е причина за многу ретроградни процеси во системот на биомасите. Значи биомаса, нашите црева работат со микрофлора, микробионна флора, која што е апсолутно потребно да биде здрава за да имаме добра ресорпција, ама да имаме добро празнење. И застојот на празнењето, тешкото празнење е последица на тоа што таа микрофлора е пореметена. Исто како што зборував за вагината, кога така се поремети, имаме последица не само на вагинални проблеми, него и мошниот меур бргу ќе допринесе до таа проблем. И тоа празнење на такви случаи со обстипација често пати ги руши структурите кои што веќе се дебилни, веќе се ослабени во тој период од животот и доведува до спуштање на некој дел од матката, на вагината, на мошниот меур. И тоа се работи кои што се решаваат многу прецизно, многу точно и многу брзо, односно со еден мал пристап кој што го решава, а можат да допринесат до многу големи проблеми, хронични проблеми. Професоре, ви благодарам многу за вашето денешно гостување во Телма амбуланта, за сите корисни совети и препораки што ги упативте пред се на нашите гледачки и кои што се однесуваат на нивното урогенитално здравје. Ми беше задоволство. Почитувани, тука го завршуваме денешното издание на оваа емисија. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Гледајте не секој работен ден на Телма во редовниот термин 12 часот и 50 минути. Пријатно!